Добра вечер ви посакувам во дневникот на Телевизија Плюс за 26 ноември. До крајот на годината остануваат уште 35 дена. Да ги видиме најпрвен кратките најави. Останете со нас. Нови работни машини добија јавните предпријатија. Запленета дрога на Табановце во вредност од 200.000 евра. Гастрономска манифестација Ден на гравот. Дванаесет работни машини, камиони, специјализирани возила добија кумановските јавни предпријатија. Денеска се изврши увид во новата опрема. Повеќе детали од прилогот што следува. Јавните предпријатија Чистота и зеленило, Водовод, Куманово газ и Куманово паркинг добија 12 работни машини, камиони, специјализирани возила. Градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски заедно со директорите изврши увид и ги промовираше пред јавноста камиони за зимско одржување и за чистење на речни корита, диви депонии, 3 ровокопачи, механизација. Ке биде капацитетноста на јавните предпријатија зголемена на многу високо ниво, или општина Куманово ќе има една од најдобрите опреми и ќе биде помеѓу најдобро класифицираните општини со ваков тип на опремување со современа механизација, камиони за зимско одржување на градот, кои што дополнително ќе се користат и во летниот временски период за чистење на речни корита, диви депонии во градот, дополнително трактори, 3 ровокопачи машини, дополнителна опрема и механизација за јавното предпријатие Куманово газ. Тој се заблагодари на тимот кој го реализираше проектот и јавните предпријатија и на Светската банка. Со грантот се планира обезбедување возило цистерна и возило за собирање на смет од полуподземни контејнери. Кредитот е за враќање на 10 години со грејс период од 3 години, но ние ќе се обидеме како финансиски стабилна општина да го вратиме овој кредит во рамки на мојот 4 годишен мандат. Не би сакал кога ќе заменам од позицијата или кога ќе заврши мандатот мој за градоначалник, заедно со мојот тим да оставам обврски на следните генерации. Во минатото некаде се трошени околу од 14 до 18 милиони денари на годишно ниво за ставка зимско одржавање, зависно од која година. Некаде пред 3 години ја променивме политиката, издвојуваме 12 до 14 милиони, од кои што најголем дел или еден дел ги даваме на нашето јавно предпријатие Чистота и зеленило. Оваа година се предвидени на приватен оператер да одат некаде околу 8 милиони, а следната година тие средства ќе се намалат сигурно за половина, со тоа што ќе добие поголема капацитетност нашето јавно предпријатие и дополнително ќе зголемуваме опремата, бидејќи оваа опрема не е сама по себе доволна за да се заврши целото зимско одржување на градот. Директорите на јавните предпријатија изразија задоволство од новата опрема, која значително ќе придонесе за подобрување на услугите. Средствата кои што одеа од општина за чистење на диви депони на приватни фирми ќе одат во рамки со програма во рамки на јавното предпријатие Чистота и зеленило, со што јавното предпријатие ќе обезбеди дополнителни приходи, ќе работи многу постабилно и порентабилно во наредниот период. Исто така имаме добиено и возила трактор, кој исто така може да помогне во зимски услови во расчистување на снегот, меѓутоа возилото највеќе се користи во делот на работење и уредување на зеленоцветни површини и во расчистување и подигање на кабаст отпад. Исто така имаме добиено едно помало возило од 10 кубика кое се користи за расчистување и подигање на сметот во оние тесни улички, каде што особен проблем представува бидејќи големите возила и камиони на јавното предпријатие кои што ги поседува некогаш не се во можност да поминат во тие улички и затоа сега и немаме забелешки од граѓаните во делот на изнесување на смет, бидејќи имаме доволно возила за да влеземе во подигање на сметот на домакинствата од помалите и потесните улички. И во делот на опремата имаме исто така добиено еден корпар кој служи за подигање на оние корпи кои што се сместени во индустријските капацитети, каде што начинот на одлагање на отпад во тие индустријски капацитети се одвива преку исфрлање на сметот во самите тие корпи. И
во овој период јавното предпријатие има обезбедено и дополнителна опрема, со што сметаме дека во текот на наредните 2-3 години јавното предпријатие ќе има доволен капацитет да нуди подобра услуга кон самите граѓани. Благодарение на овој светски кредит и благодарение на градоначалникот на општина Куманово, за прв пат откако работи јавно предпријатие Куманово паркинг, обезбеден е нов пајак, каде што знаете дека со старите пајаци изнајмени во дел на оптималното работење на јавно предпријатие ќе се зголеми капацитетноста, односно можноста за пофункционално работење, за расчистување на сите проблеми, знаете, сообраќајни во општина Куманово, каде што со во овој нов пајак мислам дека јавно предпријатие ќе зголеми својата рентабилност и работење. Работните машини се дел од подзаем со Министерството за финансии во рамки на средствата обезбедени со проектот Подобрување на општинските услуги, финансиски поддржан со заем од Светската банка во висина од 63 милиони 754 712 денари, со цел финансирање на капитален проект, односно набавка на 12 возила за 4 јавни предпријатија. Општина Куманово обезбеди и грант средства преку долгорочно задолжување преку Светска банка, со кои ќе набави опрема за одржување, складирање, транспорт и изнесување на смет. Одлуката ја донесоа советниците на седница на Советот на општина Куманово во декември лани. Средствата во износ од 16 милиони 961.085 денари, појаснија надлежните од секторот за меѓународна соработка и евроинтеграции, се обезбедени во рамки на проект за подобрување на општинските услуги, финансиран со заем на Меѓународната банка за обнова и развој, како резултат на успешно реализиран подпроект. Инспектори од мобилните тимови на Царинската управа запленија 26.000 таблети екстази со вкупна тежина од околу 12 килограми, 84 грама кокаин и 31 грам марихуана, со процената вредност од 200.000 евра, кои требало да бидат дистрибуирани во земјава. Направени се и дополнителни претреси на неколку локации и до основното јавно обвинителство е поднесена кривична пријава против 3 лица. Имено наркотичната дрога е пронајдена во раните утрински часови на влез на граничниот премин Табановце. По извршена царинска контрола со мобилен скенер на патничко возило со странски регистарски таблички, управувано од македонски државјанин. Истиот ден, по издадени наредби за претрес на дом и други простории од страна на инспекторите од секторот за контрола и истраги од Царинската управа, во соработка со полициски службеници од СВР Скопје и МВР, единица за недозволена трговија со дрога, извршени се претреси на неколку адреси во Скопје и Тетово. Потоа се пронајдени дополнителни докази и се приведени уште 2 лица. Царинската управа, секторот за контрола и истраги денеска до основното јавно обвинителство за гонење, организиран криминал и корупција, поднесе кривична пријава против 3 лица за сторено дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни супстанции и прекурсори, и за истите е предложена мерка притвор од 30 дена. Во Куманово за прв пат се одржа гастрономска манифестација Ден на гравот. Настанот го организираа Сдруженијето на пензионери, Сдруженијето на дијабетичари, Сдруженијето Екогард и ресторан Грација, а под покровителство на градоначалникот и Советот на општина Куманово. Гастрономска манифестација Ден на гравот под мотото Граше брате наше организираа Сдруженијето на пензионери Куманово, Сдруженијето на дијабетичари, Сдруженијето Екогард и ресторанот Грација. Настанот, кој што се одржува за прв пат, е под покровителство на градоначалникот и Советот на општина Куманово. Присуствуваа пензионери од повеќе градови од земјава. Гравчето било толку интересантно и толку се јаде, што толку дојдовте на оваа денесна гастрономска манифестација. А на нас пензионерите, што ни треба повеќе, само да сме живи и здрави. Ве поздравувам сите и ви посакувам се најубаво и да се гледаме само во вакви убави, пријатни моменти. Сигурно дека наредната организација, само завршувам, ќе организираме веројатно на некоја ливада надвор, а не овакво место. Видовме дека има потреба од една гастрономска манифестација
Викаме како да ја крстиме, направиме една коалиција со Сдружение на пензионери, со газда Влајче кој што секогаш е спремен. Побараме од општината градоначалникот да биде оној што ја бара, кој што сака овака манифестација, кој што сака народ да има, што повеќе да се дружи. И решивме да ја крстиме Граше, брате наше. Секогаш гравот е тука, кумановките викаат гра за секоја пригода, и во лошо и арно завршува работа. Се надеваме дека ќе имаме бројка, меѓутоа не оголкава бројка, и тоа е убаво, ме радува што дојдовте на ова наша манифестација. Се надеваме дека истата ќе продолжи. Планирано е оваа година да биде ревијална и хуманитарна. Еви ставивме една кутија да помогнеме на оние болни што се загрозени од дијабет, така беше договорот со Центрот за дијабет, за да можеме на некој начин да улесниме нивната терапија и екзистенција. Со тетовско гравче се прави најубаво кумановско тавче гравче. Традиционална манифестација која што ќе отпочне од оваа година и ќе си ја тераме секоја година. Спомна председателот на Сдруженијето, оваа сала ќе ни биде мала. За културно-забавната програма беа задолжени Кут Ѓоко Симоновски на Сдруженијето на пензионери Куманово, Културно-уметничко друштво Срма и повеќе вокални изведувачи. Извештај за работа на јавните предпријатија, верификација на мандат на член на Советот, решенија за давање согласност се дел од точките кои што ќе се најдат на 15-тата седница на Советот на општината, која е закажана за во вторник. Во окружната сала на зградата на поранешен комитет во вторник ќе се одржи 15-тата седница на Советот на општина Куманово. На дневен ред ќе се најдат предлог одлука за верификација на мандат на член на Советот, информација за преземени мерки и активности на полициската станица од општа надлежност Куманово во текот на првото полугодие, 3-месечен извештај за финансиско работење на јавното предпријатие Водовод, како и предлог одлука за давање согласност на измена на годишен план за вработување. Потоа ќе следува извештај за деловно финансиско работење на јавното предпријатие Чистота и зеленило за период јули-септември 2022 година, како и за истиот период за јавно предпријатие Пазаришта. Советниците ќе го разгледаат и предлог решението за давање согласност на одлуката на јавното предпријатие Пазаришта Куманово за утврдување на недвижни ствари кои треба да бидат предмет на јавно надавање за издавање под закуп. Извештај за финансиско работење на јавното предпријатие Куманово паркинг за период од 1 јуни до 30 септември, како и за јавното предпријатие Куманово газ и Куманово план. Ќе следува и предлог одлука за давање согласност на измена и дополна на годишен план за вработување во 2023 година на основното училиште Браќа Рибар село Табановце. Квартален извештај за извршување на буџетот на општина Куманово за третиот квартал. Предлог одлука за намера за реализација на проект со заем од проектот за енергетска ефикасност во јавниот сектор и овластување за подпишување на иницијален договор. Предлог одлука за изменување и дополнување на одлуката за основање на јавно предпријатие за јавно осветлување и паркинг простори Куманово паркинг. Извештај од спроведената функционална анализа на јавното предпријатие Куманово паркинг, предлог одлука за одобрување на склучување на анекс на договор за закуп на деловен простор. Предлог одлука за давање на трајно користење на движни ствари, собственост на општина Куманово на јавното предпријатие Чистота и зеленило Куманово газ. Предлог одлука за исплата на еднократна парична помош од буџетот на општината за 2022 година. Предлог решение за констатирање престанок на мандат и избор на председател на Комисијата за безбедност, безбедност во сообраќајот и противпожарна заштита на Советот на општина Куманово. Предлог решение за измена на решението за определување на членови на Советот на општина Куманово кои ќе учествуваат при склучување на бракови во општината. Предлог одлука за разрешување и именување на членови на Општинскиот совет за превенција
на детско престапништво на општина Куманово. Предлог одлука за разрешување и именување на членови на локална комисија за борба против трговија со луѓе и легална миграција на општина Куманово. Предлог решение за разрешување и именување на член на органот за надзор на домот за стари лица за Фирсајто Куманово. Предлог решение за именување на представник од општина Куманово за член на училишен одбор во основното училиште Вера Которка, село Клечовце. Седницата која ќе почне во 10 часот ќе може да ја следите во живо на Телевизија Плюс. Во организација на Организацијата за безбедност и соработка во Европа, ОПСЕ мисија во Скопје, беше одржана трибина развој на локалните совети за превенција во Република Северна Македонија. На тркалезната маса учествуваа представници од 8 најголеми општини во земјава: Куманово, Штип, Велес, Струмица, Охрид, Битола, Тетово и Скопје, заедно со представници од Министерството за внатрешни работи, Министерството за локална самоуправа, ЗЕЛС и други локални институции. Дискусиите се одвиваа во групи со цел да се лоцираат главните проблеми и пречки со кои се соочуваат локалните совети за превенција, со акцент на важноста за безбедноста на локалните заедници и нудење на конкретни решенија за нивен понатамошен развој. Во продолжение на дневникот следуваат и вестите од Македонија. Односите меѓу Македонија и Бугарија се подобруваат и има напредок во меѓусебната соработка, вели министерот за надворешни работи Бујар Османи. Проблеми и предизвици има, но исто така има и желба тие да се надминат, вели Османи. Во однос на нападите врз бугарските клубови во земјава, шефот на дипломатијата вели дека тие се само провокации чија цел е да ги влошат односите меѓу двете држави. Пратеничката на СДСМ Даниела Николова на пресконференција истакна дека владата го усвои буџетот за 2023 година и тој сега се наоѓа во собранието. Буџетот за 2023 година е развоен и е одговор на последиците од светската економска криза. Буџетот е со цел конечно да ја победиме кризата, да почнеме економски да растеме, да го зголемиме животниот стандард на сите наши граѓани. Следната година мора да биде и ќе биде подобра од оваа година. Таа пресвртница започнува токму со овој буџет со кој обезбедуваме 250 милиони евра за дополнителни мерки за помош на граѓаните. Пари се обезбедени и за нов раст на минималната плата и за пензиите. Околу 800 милиони евра се предвидени за капитални проекти за нови улици и патишта, за нови водоводи, но и за градинки и училишта, за нови амбуланти и болници. Во услови на длабока сиромаштија, криза и инфлација, СДСМ им воведе нови поскапени цени на услугите на Агенцијата за катастар на недвижности. Со новиот тарифник на катастарот, услугите за добивање одредени податоци се поскапени за 100, 200, па и за 500%. На товар на геодетските друштва, нотарите, адвокатите и граѓаните кои користат катастарски услуги, рече на денешната пресконференција портпаролката на ВМРО ДПМНЕ Марија Митева. Ако досега за добивање на податоци кои се потребни за подготовка на геодетски елаборат се плаќало 750 денари, со зголемувањето износот ќе биде 1552 денари, односно за повеќе од 100%, или ако правото на упис на стан досега чинеше 300 денари, сега е 1200 денари, или ако имотен лист чинеше 180 денари, сега е 250 денари. Запишување на стан има зголемување за преку 300%, запишување на парцела има зголемување за 100%, имотен лист зголемување за 40%, а зголемување на поедини производи оди и до 500%, нагласува Митава. Посочи дека ваквите измени на тарифникот се направени без никаква консултација со најзасегнатите страни. Штедиме заедно денес за да имаме утре. Остварена е заштеда од 30% електрична енергија за октомври годинава, информира министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Министерот на официјалниот Facebook профил соопшти дека биле инвестирани 500 милиони денари за енергетска ефикасност во објектите, 18,6 милиони денари за промена на стариот начин на грејење со нов и 3,5 милиони денари во соларни панели. Воедно министерот Спасовски потсети дека биле реконструирани 78 објекти. Душан Јузбашиќ заминува од Куманово, но останува во македонското првенство и во следниот период ќе ги брани боите на Кожув. Центарот кој ги засили сино-белите при крајот на претходната сезона ја започнаа оваа на истото место, но во воведот на сезоната се одлучи за промена на средината.
Српскиот интернационалец оваа сезона одигра 5 надпревари за Куманово, каде беше поентерски предводник на тимот со 15,2 поени, а додаде и 9,6 скока, со што се очекува да биде големо засилување на Кожов, кој досега запиша 2 победи и 4 порази. Дербито на Србинот во боите на Кожов се очекува на предстојниот надпревар против Феникс 2010, кој ќе биде одигран в недела, а интересно на овој меч ќе видиме уште еден нов играч, откако неодамна Феникс 2010 се засели со Джордан Такер. Времето денеска во Куманово беше променливо сончево со максимална температура која се искачи до 9 степен и минимална утринска која беше 1 степен под нулата. За утре метеоролозите најавуваат променливо облачно време со дожд. Температурата ќе се движи во интервал од 0 до 5 степени Целзиусови. Тоа беше се за вечерва со новите информации од градот. Повторно се гледаме од понеделник. Имајте пријатен викенд со програмата на Телевизија Плюс.